За 36,95% е остварен поголем промет во маркетите при вчерашниот втор граѓански бојкот на трговските ланци, во однос на првиот, што се случи на 31-ви минатиот месец, објави УJP. Во петок, 7 февруари 2025 година, до полноќ во GPRS системот на Управата за јавни приходи е регистриран вкупен промет во износ од 181 милион 288 илјади 348 денари, а издадени се 346 илјади 317 фискални сметки. Кај овој анализиран период, кај осумте поголеми ланци на маркети, забележан е пад на вкупниот промет за 22,12%. Стои во последниот извештај на УJP. Оваа разлика во висината на реализираниот граѓански бојкот, УJP го објаснува на следниот начин. При споредбата на регистрираниот промет на крајот на месецот, односно деновите 31 јануари и петок, 7 февруари, треба да се имаат предвид различните фактори кои може да влијаат на потрошувачките навики. Еден од тие фактори е тоа што голем дел од граѓаните примаат плате и пензии на почетокот од месецот, што создава и промени во нивното потрошувачко однесување. Велат од УJP.